Летниот распуст за учениците заврши. Тие утре ќе се вратат во училишните клупи. Пред стартот на новата учебна 2016-2017 година, училиштата ги прават последните подготовки за спремни да ги дочекаат своите ученици. Сите основни и средни училишта веќе ги завршија подготовките за почетокот на новата учебна година и веќе, знаете, за еден ден веќе започнува новата учебна 2016-2017 година, што се однесува и во делот на подобрување на условите за работа, и во делот на изготвување на наставни планови и програми, распределение што ги изготвуваат наставниците по предметите и во одделенска настава за работа и плановите за работа, кои секоја година обврзно ги доставуваат прво во училиштето, потоа се изготвува програмата на училиштето и програмата на директорот и завршниот дел го има Советот на општина Битола. Последни подготовки пред стартот на новата учебна година има и во Основното училиште Коле Канински во Битола. Во нивното подрачно училиште во Буково се изврши промена на клупите, столчињата, таблите и вратите, а во подрачното училиште во Буковски Ливади се оспособи нова училница. Веќе деновиве се последните подготовки за стартот на новата година. Прво, од страна на педагошката евиденција и документација, значи, изработени се годишни програми и од страна за училиштето, службата, наставниците, значи, ги предаваат во службата наставниците своите распределенија, папките со целосната документација. Распоредот е направен, поделбата, списоците на првачињата е веќе направена, а додека од страна на инфраструктурата во нашето училиште доста летниот период се направи. Во централното училиште имаме поставување на нов оџак, значи стариот и дотраен оџак е заменет со нов, значи во тек е веќе промената, тоа благодарение на општина Битола. Новата учебна година ќе ја почнат околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци. Според податоците кои досега се пратени од општините во Министерството за образование и наука, запишани се 21.213 првачиња, но овој број не е конечен, зашто уписите во прво одделение траат и во текот на септември. На територијата на општина Битола пак, според списоците на Министерството за внатрешни работи, новата учебна година ќе ја почнат 1037 ученици.